почитувани директорки, колешки и останати присутни. Добро дојде. Шест децени, 60 години на љубов, грижа и спомени. Јубилеј на нашата драга градинка Гочо Рац. Поминало толку много време, а сепак изгледа како вчера. Кога нашата градинка за прв пат ја отворила својата врата, овозможувајќи на децата сигурно место за развој, учење и љубов. Овие изминати години со себе носат неизмерна вредност, која дава силен потик за секоја наредна година да биде уште успешна. Од првите чекори на децата, од тој момент, кога за прв пат се разделуваат од своите родители, па се до нивниот прв успех. Цртеж, првото смеење, тоа е нашата градинка. Тоа е втор дом на насмевки за љубов и за безгрешни делови за најмлади. Овде се создаваат спомени, што ги носат нашите деца во своите срца за цел живот. Секоја година нашата градинка е сведок на растот на генерации и за нас секое дете е како дел од нашето семејство. Ние не сме само воспитувачи, ние сме пријатели, подржувачи, насмевки и раце кои ги држат на нивниот пат. Во оваа градинка децата учат многу повеќе од бројки и букви. Овде тие учат што е пријателство, како да ги почитуваат и подржуваат своите другарчиња. Овде со радост ги откриваат боите и формите, учат за планетата Земја и нејзините волшебства. Но најважно е што овде учат како да се носат со меѓусебните несогласувања и да ги решаваат со зборови и разбирања, а истовремено да градат своја самодоверба и емпатија. Денес ние не прославуваме само минато, туку и сегашност и иднина. Прославуваме и љубов што ја вложуваме во секој дете и гордост што ја чувствуваме гледајќи како се развиваат и растат се додека не се подготват да го освојат свет. На секој родител, на секој вработен, на секоја мала рака која допринела или помогнала во овој процес, благодарам. Нашата градинка не би било она што е денес без вашата љубов, грижа и посветеност. Ви благодарам што секој ден го правите ова место полно со живот, радост и светлина. Целата магија на растот на нашите деца се преточува во оваа наша приредба, во која заедно ќе ги погледнеме првите сценски настапи и креативните изрази на децата. Горда и со полно срце ви посакувам да уживате во игрите кои ги поврзуваат времето низ генерациите, од минатото до денес. Да ја почувствувате магијата на овој момент, кога играта и смејата на децата ги даваат најубавите бои на нашата градинка, создавајќи нови спомени и нови генерации на радост и љубов. 60 години на љубов, 60 години на надеж, 60 години на спомен. И ова е само почеток. Среќен јубилеј, градинке наши. Сега да покажувам на сцена да ни се обрати градоначалникот на општина Центар, Горан Герасимовски.
Искрено е прекрасно чувството да се говори во исполната сала со многу позитивна енергија и насмевки. Јас ќе бидам пократок, поради тоа што и јас вие сме тука да видиме сценските наставки на нашите најми. Почитувани директорке, почитувани вработени, почитувани родители, најмали и најмили мои. Денеска го славиме роденденот на вашата градинка. На вистина убав юбилеј. 60 години постоење на градинката Кочо Рацин, место каде започнува првите детски соништа, првите пријателства и се стекнуваат првите знаења. Неслучајно го носи името Рацин, кој не остави силна порада. Да му го земеш јазикот на еден народ, тоа значи да му земеш душата. Токму во оваа градинка, децата не само што учат да зборуваат, тука учат и љубовта во својот јазик, култура и татковиња. Општината вложува во образованието и во градење на идните генерации и е силна поддршка за младите семејства. Преку бројни проекти што обезбедуваат подобри услови, безбедни простори и достапна грижа за секој дете. Во моје име, во име на општината, го честитам јубилејот, да продолжиме со уште повеќе љубов, грижа и одговорност кон најмладите. Благодарам. Нека сакам среќа да ви мова деца, сите дечиња кои се валежа во овој момент и тие што ќе дојдат, и ние што ставам за поголеми дечиња. На често овој јубилеј добивме прашање на кој ќе дадеме денес одговор. Кој е вашиот најубав спомен од времето кога посетувавте градинката? Па би избрал другарувањето и куклениот театар. Тоа е тоа на кое највише се сеќавам. Најубав момент од време кога сум посетувал градинка било дефинитивно дружбата и искуството кои што сум ги стекнал низ тој процес на раснење. Мојот најубав спомен ќе го поврзам со пристигнувањето во градинка. Моите родители кога ме носеа, имаше еден лабиринт од грмушки и таму беа сместени сите мали животинки како полжави и слично, и тоа беше највозбудливото нешто што можеше да се случи кога пристигнувавме во градинка. Подоцна си игравме со истите полжави. Што мислите, како вашите искуства од градинка влијаеле на вашиот подоцнешен живот и избор на кариера? Сметам дека градинката доволно ми помогна да ги поставам моите првични концепти кон кариерата, со тоа што сватив дека ќе се насочам кон општествени науки. А секако во градинка ги учиме првите чекори. Се што е правилен развој, тој развој на едно дете. Но може би не толку изборот на струката и кариерата, но секако една добра основа за сите кои посетуваат градинката. Па тука би ги сврзала јас пред малку што ги спомнав полжавите, дека јас сум ликовен уметник. Значи полжавите ми се главна инспирација. Дали некој од вработените имале значително влијание врз вас? Нормално, првата моја учителка Пубе. Калиле, голем поздрав од Калиле. Милица и Славица. Мојата учителка Данче. Мојата учителка Теви. Да, учителката Роска, која нонстоп не караше за тоа да изгледаме добро, да не се прдаме кога јадеме и која не учеше како да јадеме уште во памтната. Може ли да споделите некој смешно или трогателно приказна од времето на престојот во градинка? Мојата би била повеќе комична, иако може би е трогателно. Во една детска игра завршив со дупната глава, но секако едно добро искуство. Секако дека немало трогателни приказни во градинката, тоа биле само безгрижни детски делови исполнети со радост, смеа и насмевка. Како е чувството сега да се биде родител на дете која посетува истата градинка? Прекрасно чувство, не можам да го опишам. Па со оглед на тоа што е истата градинка во која јас бев како дете,
Чувството е продолжување на една традиција. Мене лично многу ми беше важно да бидат моите деца дел од оваа градинка, затоа што знаев дека има ред, дисциплина и се што е потребно да се изгради правилна личност. Дали забележавте сличности и разлики во тоа како работи градинката сега во однос на вашето време? Сега многу сеќавања на некои детали од тоа како работела градинката немам. Знам дека мене ми беше многу убаво и знам дека према како работат други градинки, кога споделувам искуства со пријателите, не само што се тука, туку и надвор од земјава, се вчудоневидени за сите тие активности што ви кажувам, што ви прават учителките со нашите деца во градинката. Па разлики нормално е да има. Модерното време сега се повеќе си носи свој дали придонеси, дали загуби, не знам, меѓутоа дефинитивно сличности е тоа што цело време го потенцира друштвените игри и програмите на самата градинка која ги има. А секако има и сличности и различности. Сличностите со тоа што децата се уште се деца и се уште ги играат истите детски игри, иако може би малку модифицирани, разликата е во тоа што градинката е модернизирана. Што ја прави оваа градинка посебна за вас и за вашето семејство? Мислам дека сите вработени, целиот персонал посебно ја прави тоа што јас сум еден паничар мајка, ама кога ќе се го донесам детето во градинка сум најспокојна и најмирна. Многу краток одговор, втор дом. Како одењето во градинка ве подготви за следните чекори во образованието и животот? Па, доста добро не подготви со тоа што веќе последните година-две имавме доста посериозни, веќе не беше играње, не беше дружење и слично, беа некои насоки за нагоре како би требало и што би требало у школските денови да се однесува. Каков совет би им дале на сегашните родители за максимално искористување на времето во градинка? А пошто сме тази родители и пошто имаме пријатели кои што се исто тази родители и можам да кажам дека мој совет према другите родители е да детето дефинитивно го пуштат во градинка, да не се плашат од никакви вируси и слични работи. Може ли да споделите неколку искуства за пријателствата што сте ги стекнале додека сте ја посетувале градинката и дали одржувате некои од тие врски? Не можам да кажам дека се уште се дружам со некои од деца, меѓутоа длабоко ми се врежали неколку личности од градинката во сеќавање. Уште се дружиме, уште се гледаме, секој си има своји обврски, меѓутоа многу ми е мило што моите другари исто така во исто време ги носат нивните дечиња во истата градинка. На кој начин одењето во градинка ги обликуваше вашите вредности и принципи? И можете ли да дадете пример за тоа како тие вредности одиграле улога во вашиот живот? Вредности, повеќе вредности би рекла дека одењето во градинка ми помогна да усвојам. Пред се тоа беше значи комуникацијата, социјалните вештини, делењето, споделувањето со другарчињата во тоа време што понатака нели во кариерен пат се поврзува со тимска работа, тимски дух. Меѓутоа сметам дека тука е основата, тука почнува се, а понатака е само развивање на истото и повторување. Сите вредности и принципи што треба еден човек да ги научи во првите 7 години се токму тука во градинка се учат и нормално дома. Меѓутоа дома сите деца се размазуваат на ваков или на таков начин. Може ли да опишете момент или искуство што длабоко влијаело на вашето чувство за идентитет или припадност? И како тој момент остана во вас низ годините? Бих изгледал поминувањето секојдневно покрај градинката и ми буди едни убави чувства кои сме ги имале како деца, чувство на безгрижност, на детска игра, кои малку ги подзабораваме со текот на времето, а не би требало да биде така. Таа градинка дека све околу детството ми се има случувано во градинката и околу градинката и кога ќе поминам таму или кога ќе влезам сега да си го земам моето дете од градинка се чувствувам сигурно и свој.
Па видете, чувство на идентитет и припадност, можам да кажам дека беше нашата група. Мислам, буквално се чувствувавме како да сме дел од едно мало семејство. Мали дечиња и две возрастни мамички. Некако буквално сите си помагавме, нормално имаше моменти каде што ќе се раскаравме за некоја играчка, меѓутоа тоа беше функционалноста на едно семејство. Буквално тука научивме како да разрешуваме конфликти. Во сеќавање ми е не само игрите и учењата во градинка, голем дел имаше и кујната, која беше безпрекорна во секое време. Меѓутоа, имаше оброк, секој дете нели имаше омилен оброк, мене ми беше палента. И секој пат кога ќе дојдев дома, знаев да поварам палента како во градинка. Меѓутоа, немаше таква палента, секогаш некој ми правеа некој качамак кој воопшто не беше вкусен. И јас кога дојдов дури средно, дадов се од себе да го постигнам вкусот на палентата од градинка. И успеав во тоа. Погледнете, на мапата има бројки 1, 2, 3, 4 и 5. Да, ова игра татко ми кога бил дете. Вистина, а како си игра? Јас ке ви покажам, јас ја играв со моите учителки во градинка. Јас ке си играм со Стефанија. Ние ке се начетаме една започка. А јас ке си играм со Петар и со Гаја. Ајде да почнеме. 1, 2, 3, 4, 5. Гледате, јас фрлив до 5. Јас сум победник, успеав! Ова беше толку забавно, но знаете што? Можеме сите заедно да играме и да се надпреваруваме. Да, можеме да видиме и кој ќе победи. Имам една идеја. За да играме подолго може да нацртаме почка до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Супер! Јас сум пев. Многу сакам да видам кој ќе победи.
сакам да си играм со него. Но јас прва го видов и јас сакам да си играм со него. Но не се карајте, може би ќе најдете начин да го споделите ова автомобилче. Да, можеме да бидеме миротворци и да помогнеме. Што мислите за тоа? Имам идеја. Можеме да направиме план како двајцата ќе си играте со автомобилчето наизменично. Стефан, можеш ти кратко да се поиграш со автомобилчето, а потоа да ја го дадеш на Јана? Тоа би можело да би фер. Што ако сакам да го поистам подолго? Можеш прво ти да си поиграш малку подолго, па потоа кога ми го дадеш мене. Сакам само да го возам низ патеката што ја направив. Одлично, можете и двајцата да направите нешто заедно. Стефан може да го вози автомобилчето низ патеката, а Јана да додава пречки за возење. Гледајте, сега сите можеме да учествуваме. Јас ќе додадам мост на патеката. А јас ќе направам гаража, кај што автомобилчето ќе може да се паркира. Ова е многу подобна расправа. Сега сите заедно си играме. Точно! И сега можам да си играм с автомобилчето кога ќе ми го даде Стефан. Ова беше отлично решение. Сите добивме шанса да си играме и никој не беше тажен. Следниот пат кога ќе се скараме, ќе се сетиме дека има начин да разговараме и заедно да најдеме решение. Другарчиња, може ли сите заедно да играме ластик? Да, ама ајде прво да се замислиме како ќе изгледаме кога ќе пораснеме, ако цело време играме ластик. Ги видовте ли поголемите другарки? Па ние можеме да бидеме такви, само треба да се замислиме и да почнеме. Ластикот е нашата сцена. Ние сме мали, а со ништата големи.
Знаеш, ова е островот на пријателството. Како да стигнеме до него? Може би треба да изградиме мост. Да, може би треба да кажуваме зборови што опишуваат добар другар. Например, љубезен, искрен, споделувач. Тоа се зборови што опишуваат добар другар. Да бидеш љубезен, значи да покажуваш внимание, грижа кон другите. Да си искрен, значи секогаш да кажеш вистината. Споделувач, значи секогаш ги споделуваш твоите играчки и сликовници со другите дечиња. Да помагаш, значи дека секогаш си тука кога некој има потреба од помош. Слушател значи дека секогаш ги слушаш другите кога сакаат нешто да кажат. Погледнете, стигнавме до островот. Ние сите тука сме добри другари и љубаво се однесуваме. Што мислите да направиме правила за островот? Секој мора да биде љубезен, искрен и споделувач. Погледнете, нашите правила изгледаат толку убаво. Сега сите ќе знаат да бидат добри другари. Можеме да направиме игра каде што ќе глумиме, како да помогнеме или како да споделиме играчка. Или да направиме надправар кој ќе биде најдобриот другар во текот на денот. Може!
да помогнеме на нашата планета да не биде тажна. Ајде да станеме екологисти. Јас не знам што е тоа екологист. Другачина да се биде екологист, значи да се грижиш за природата и отпадоците да се врват во своја канта. Тоа значи дека треба да научиме да селектираме и рециклираме. Повторно некои зборови што не ги разбираме. Како рече, селектираме и рециклираме. Јас сум видела дека има канти во различни бои. Да, секако, хартијата се фрла во сина канта, пластиката се фрла во портокалова канта, а стаклото се фрла во зелена канта. Значи мора да научиме во која канта оди секој отпад. Да! Другари, дали знаете дека отпадот кантите се носи в фабриките? А кои фабрики? Фабриките за рециклирање. А потоа може да се употреби и да стане корисан. Колку убаво! Можеме повторно да ги користиме играчките кои биле скршени. А знаете ли, другачиња, дека да се грижиш за природата, значи треба да садиш дрвја и да засадиш цвеќиња. Но знаете што, можеме да смислиме нешто уште подобро, да направиме пустери со правила за чување на природата. Да! Засади цвет, секој отпад од своја канта вози велосипед. Така сега сите ќе знаат како да ја чуваат природата и нашата планета. Како да не ја загадуваме водата, како се сади дрво и цвет. Или можеме да направиме надпревар. Кој ќе собере најмногу отпадоци за рециклирање? Треба сите да научиме да бидеме совесни и грижливи, за да спасиме и чуваме нашата планета. Така сега сите ќе живееме во здраве и среќа.
кои што носат различна облека и што прават различни работи. Да, многу интересно. Погледнете го момчето, носи капа што никогаш не сум ја видела. Може би е од некоја далечна земја. Сигурно. А ова девојче има коза што е пинака од наша. Сигурно има посебен начин на чешување. Знаете што? Што? Сите сме различни, но мислам дека сите сме исти по нешто. Сите сакаме да играме, да се смееме и да имаме другари. Имам идеја. Ајде да направиме игра. Секој од нас ќе каже нешто што го прави посебен. Нешто што го прави ист како другите. Може! Јас имам долга коса и сакам да си ја плетам во плетенки. Тоа ме прави посебна, но исто така сакам да си играм со моите другари, тоа не прави исти. Јас ме сам очила затоа што моите очи се малку поинакви. Тоа ме прави посебен, но исто така сакам да гледам цртани филмови како сите вас. Јас зборувам два јазика, тоа ме прави посебен, но исто така сакам да играм фудбал како сите вас. Јас сум повисока од другите деца, тоа ме прави посебна, но исто така сакам да цртам како сите вас. Јас имам мало братче и сестриче. Секога се грижам за нив. Таа ме прави посебна, но исто така сакам да пеам со вас. Знаете што тркаштиња? Сите сме различни, но сите сме пријатели. Ми текна можеме да направиме постер од нашите дланки. Секоја дланка е различна, но сите заедно прават најубава слика. Сигурно сум дека ќе ги подсетува сите дека различностите се интересни. Учиме дека има деца поразлични од нас, но сепак сме сите деца и заедно се споделуваме и се играме. А сега за крај, можеме да се играме една игра која е заедничка за сите деца. Криенка! И
Може би са магични. Айде да ги погледнем убаво. Сигурно ќе ни помогнат да научиме нешто ново. Гледајте, овој круг личи како мојата топка. И часовникот е круг. А ова е квадрат. И масата има квадратна форма. А ова е триаголник. Точно, ајде да играме една игра. Секој нас ќе каже предмети што изгледат како овие форми. Чинијата е круг. И тепихот во мојата соба е круг. Прозорецот е квадрат. И горицата на книгата е квадрат. А кровот на кутичката е триаголник. Знаете што? Ајде да изградиме град со овие форми. Да, со квадрат и триаголник може да се направи куќа. А може парк со триаголници. И мост со квадрати. А сонце и облаци од кругови. Нашиот град изгледа толку убаво и сум дека многу научивме за формите денес. Да, сега можам да препознам форми на секаде околу мене. А знаете што? Мислам дека многу поубаво би било нашиот град да биде шарен. Јас сум преодетен. Јас сум Ботва. Јас сум број 3. Јас сум број 3. Гледайте ги овие форми. Личат на град. Можеме да ги обојаме. Има толку многу боички. Можеме да ги направиме во различни бои. Да почнеме со црвената боја. Црвена кровот. Да боиме со жолта. Жолта е бојата на куќите. А
А да ги замешаме жълтата и синята боя, дали знаете дека така се добива зелена? Навистина, убаво е да се мешат бои. Другарчиња, и во природата има многу убави бои. Ајде секој нека кажа какви чувства има за омилената боја. Сонцето е жълто, кога го гледам, тоа ми прави среќина. Цветовите се црвени, розови, портокалови, тие ме развеселуваат. Реката е сина, а и небото исто така. Тие ме прават спокој. Јас ја сакам зелената боја, таа ме смирува. Јас сакам балони во сите бои. Црвена, жолта, зелена, сина, сплотени како нашето другарство. Нашата слика изгледа толку убаво. Сите бои се тука. Црвена, жолта, зелена, сина. Но знаете ли што? Можеме да направиме уште нешто забавно, да играме пронајди ја својата омилена боја. Како се игра тоа? Лесно е. Секој од нас ќе одбере една боја и ќе каже зошто му е омилена. Јас ја сакам зелената боја, бидејќи во градинка седам на зелено столче. Мојот ранец е жолт, затоа ја сакам жолтата боја. Сината боја ја сакам бидејќи е бојата на морето. Јас ја сакам црвената боја. Таа е најубава, исто како фустанчето што ме го купи мама. Мислам дека научивме многу за боите денес. Сега можеме да ги препознаеме сите околу нас. Да, а најдобро беше кога ги измишавме боите за да добиеме нови. Учиме за емоциите, боите и формите во нашиот разигран и шарен детски свет.
Svetlo non-stop vrti krug, včeraj sever, danes jug, što mu moža glavi, polne su glavini. Neka spije srce to, koga je srce to, svi te ljudje sretni se, što je počeo pesnite. Sve koji pustimo svoju film, sve koji se fali kada il, sve koji te gleda na profil, sve koji pravo da ti kaže zdravo, sve koji pustimo svoju film, sve koji se fali kada il, sve koji te čovjek kako ti, ovo sve te malo, malo mesto uvano. Sretan čovjek tvoj brat, ima samo jedan brat, i po nego odi ti, tamo je na granici. Neka spije sunce to, koga je srce to.